Една третина од светското население зависи од пчелите, но овие инсекти сѐ повеќе и повеќе ги снемува од нашата планета. Еден податок вели дека минатата декада изумреле огромен број на пчели и доколку тој негативен тренд продолжи, на светот му се заканува глобална катастрофа. Пестициди, болести, паразити и променливото време се главните причини за изумирањето на пчелите, а нивниот помал број влијае на фармерите кои зависат од овие црно-жолти инсекти поради опрашувањето на растенијата. Како што велат пчеларите, проблемот е глобален, ама трендот е присутен и во Македонија. Пчеларите за Прва Скопска велат дека смртноста на пчелите се зголемува и се загрижени поради таа состојба. Мора да разбереме дека во светот сега во момент се води голема битка за опстанок на пчелите. Зошто? Затоа што не само 70% што создаваат храна и приход од храната зависат, посебно растенијата, посебно организми кои што не ги опрашуваат други инсекти и посебно што другите инсекти веќе изумреле. Во покраината Сечуан во Кина, што е поголема од поранешна Југославија, нема инсекти. Таму со пердушка ги опрашуваат јаболките и крушките Кинезите. Зар така треба да се доведеме и ние? Видете, во поново време се случуваат не само заради климатските промени, заради појавата на разни видови на болести, посебно на габи. Габите во овој период земаа голем замах. Сите производи што се наоѓаат се скоро нападнати, посебно кај што има шеќер, се нападнати од габи. Ако цената на јаболката падне и паднат и јаболките не се собираат, пчелите се вртат околу сите овие производи земјоделски, покушаваат тие шеќери да ги внесат во кошниците, ама таму се наоѓаат од групата на аспергии една негра, црна, една габа, која што е страшно лоша. И мое мислење дека тоа направи помор и кај пчелите. Значи, не е само што е штетна кај луѓето, него има последици и кај пчелите, затоа пчелите од минатата година имаа големи проблеми, не само заради топлината, не само заради спржувањето на тие клетки кои што нектарат кај цветовите на растенијата, туку и заради вкупната состојба на појава на разни видови на болести. Минатата година беше многу лоша и луѓето поминаа пак тука околу нашиот просек, 15 килограми по кошница. Поради изумирањето на пчелите, оваа година се очекува да има помалку мед и тоа ќе придонесе и да се покачи цената на медот. Пред 10 години тегла мед чинеше околу 150 денари, а денес е над 400 денари. Моментално има голема побарувачка за здрав и природен мед, без разлика дали е планински или ливадски, но пчеларите велат дека таков сѐ помалку има. Инаку во земјава има зголемен број на пчелари, посебно е зголемен бројот на жени пчелари. Понежниот пол е многу заинтересиран за одгледување на пчели и производство на мед, но многу повеќе дамите се ориентирани за производство на поленов прав, млеч, прополис, производи кои ги бараат посебно младите мајки за зголемување на имунитетот кај децата.